Па секои избори гласам, па така и овие ќе ги гласам. Па им верувам на политичарите. Еве, градот многу е направен, така да затоа ќе си гласам. Ги гласам затоа што сум лојална на град Скопје, на град Македонија, Македонка сум и ќе гласам, ќе излезам само ради тоа. За подобро. Не сум мотивирана, разочарана сум од се, меѓутоа, еве, ќе излезам. Ќе излезам. Своето право да си го искористам. Па тоа е нормално, секој човек треба тоа да го исполни, како граѓанин на Македонија, како граѓанин на Скопје, во населбите каде што седиме, имаме потреби од повеќе работи и така да треба да го сториме тоа, бар така, ние така мислиме. Да ги слушаш едните, ќе паднеш у несвест, другите ветер. Па да видиме сега. Ова видовме што помина, сега да видиме што ќе биде со новиве. Дали ќе направат нешто како што ветуваат. Ја би била задоволна 50% од тоа што го ветуваат сите овие што се кандидати за градоначалници во општиниве. Да видиме променава што ќе донесе. Треба да излеземе. Па не знам, не сум политички определен. Слабо. Не сум определен со политика. Планирам да гласам, затоа што досегашната власт малце претера, се надевам на подобро. Па да се подобрат работите, со надеж дека подобро ќе биде за све. И за градот, поготово за општина Центар, колку сум разочарана. Многу е прљаво, несредено. Па ќе видиме.